Јавното комунално предпријатие на општина Газибаба со нова механизација. Ветеното се исполнува, а единствена цел е жителите кои гравитираат во руралниот дел да бидат покриени со редовните услуги на ова предпријатие. Локалната самоуправа од својот оперативен буџет за оваа намена издвои околу 25.000 евра. Приоритет на општината секогаш се и ќе бидат граѓаните, рече првиот човек на Газибаба, а наша задача е да се грижиме за овозможување на поубав и поквалитетен живот. Трајковски, членови на Советот и представници на урбаните заедници присуствуваа на промоцијата на новите возила на ЈКП. Јавното предпријатие на Општина Газибаба е опремено со две нови возила. Едно товарно, комбинирано за носење на товар и на работници, и едно тракторче кое што во летниот период од годината ќе го користиме за косење на тревата, а во зимскиот дел од годината ќе биде користено за расчистување на патеките од снег. Така да во континуитет се прави опремување на јавното предпријатие, се со цел да биде пооперативно и поефикасно да ги извршува своите задачи. Во моментов имаме исто така ангажирано 50 на сезонски работници. Во наредниот период ќе ангажираме уште 10 на нови кои што работат на цела територија на општина Газибаба. Тие сезонски работници се опремени со соодветна опрема, облека и алат за да можат да ги исполнуваат своите работни задачи. Општината го формираше јавното предпријатие за пооперативно и поефикасно сервисирање на граѓаните и извршување на задачите во делот на парковското зеленило, расчистување и одржување на хигиената во општината и за одржување на водоводната мрежа во населените места Црешево, Виниче, Смилковци и делот Булачани. Но тука нема да се застане со набавката на потребната опрема за ова предпријатие, туку во континуитет тоа ќе се опремува и модернизира.